Добредојавте во Лице и дела. Ова издание го посветуваме на една личност која што имаме можност да ја забележиме во ТВ емисија, доста позната на една од нашите телевизии. Личност која што на почетоците се занимаваше со музика, сега ја знаеме како ТВ водител, како што кажав, а во иднина и како литературен автор, секако. Во оваа прилика со нас во Лице и дела е Сузана Турунджиев. Зана, добредојавте во Лице и дела и ви благодарам пред се што ја прифативте поканата да гостувате во нашите емисии. Чест ми е, Мери, и благодарам и вам на поканата. И
јас сум секогаш расположена да зборувам, особено кога ништо ново ми се случува, нешто интересно и нешто за што ќе имам прилика да кажам и малку поинаков муабет, бидејќи во моите емисии два пати во неделата кажувам се што можам максимално да кажам, но кога нешто навистина човек после одреден временски период направил поинакво, има потреба тоа и да го сподели со луѓето. Така. Во од најавата видовме дека во многу сфери ве има и од одамна, нели? Меѓутоа кога сме кај музиката, ете уште од почетокот, кој стил музички најмногу ве привлекува и каде сметате дека најдобро се изразувате со оглед на тоа што ве видовме во повеќе музички стилови варианти? Па јас не правам некоја тенка граница кога се однесува за музиката која ја пеам. Се во животот пеев и пробав да пеам, освен модернава турбофолк музика не можам и не сакам и едноставно. Не дека ја мразам, јас не мразам ни еден тип на музика. Има некои пејачи кои си ја пеат со голема љубов таа музика, ама тоа е се препознале себе си. Јас не се препознав во таков стил на музика, дури и не слушам, дури и ме иритира. Честопати гледам колку можам да ја заобиколам. Значи моите соништа како дете беа на Бродвеј. Јас таму се сонував себеси, таму се гледав себеси, таква музика слушав, дури и кога не знаев што е тоа што мене толку силно ме привлекува како некоја магија. На крај на памет не ми беше дека ќе успеам да ја засакам и оперската музика. Но за тоа најзаслужен е мојот покоен професор во средно музичко училиште Пеце Митревски, кој подоцна му беше професор и на Тоше Проевски, воедно и беше единствениот во класата на соло пеење кој што извади навистина одлични солисти во тие години во средното музичко и благодарение на неговата голема заложба на многу мои врсници ни е наметна љубовта кон оперската музика. Иако мислевме дека нашиот живот ќе биде далеку од таа музика, дека ќе се одбива на естрадата, но паралелно со желбата за Гершвин, за спиритуалите, за италијанската канцона, некако ми се наметна и таа љубов кон оперската музика, но подоцна, откако го заврши факултетот, животните раскрсници сакале повторно да се одделам. Зошто, како, не знам, тоа веројатно одговорите трагаме, ние цел живот трагаме по одговорите и цел живот наоѓаме некакви одговори на одредени прашања. Јас барем сум човек кој бара одговори, чита книги, разговара со попаметни од мене и мислам дека делумно ги имам пронајдено некои одговори, зошто баш така се завршиле некои мои животни патеки, зошто не продолжиле натаму наваму, зошто животот ме пренасочил на нешто сосема друго. Има тука многу нешта интересни за дискусија, но ќе не бидат потребни многу емисии да ти кажам за се. Битно дека јас не ја разликувам музиката на ваква или онаква. Јас можам само да прифатам добра изведба или лоша изведба на одреден вид на музика. Инаку музиката не познава јазици, не познава религии, не познава никакви бариери. Таа е толку бесконечна и таа е толку слободна, ги спојува луѓе од различни континенти на иста маса. Нередко кога одиме на одмор, гледаш луѓе со различна боја на кожа, играат на одредена музика, значи ги поврзала, ги обединила музиката. Така да сосема е небитно, ако е тоа добро одсвирено, добро одпеано, сосема е небитно каков тип на музика е. После ова, потекнувате ли од музичко семејство или пак вие бевте прва која што, преку која што ете музиката заживеала? Да, никој во моето семејство предходно се немаше занимавано со музика, иако сите беа многу талентирани музички и секогаш без повод и со повод во моето семејство многу се музицираше, дури и кога на пат тргнувавме, па нека траел тој пат и 100 километри во автомобилот дома во моето ботесно семејство. Секогаш се пееше, имаше репертуар по кој одеа песните и ние сите ја прифаќавме песната и сите пеевме. Од Битола до Кавадарци тоа беше најчестата дестинација каде мајка ми оттаму потекнува. Одевме речиси секој викенд и секој викенд се пееше во нашиот автомобил. Одлично. Кога сме кај водителството, каде што еве во таа сфера и најмногу во последно време ве гледаме, постојат ли одреден тип на емисии кои што вие преферирате и да ги гледате
и да научите нешто повеќе, едноставно емисии кои што се со одредена тематика, има ли такво нешто кај вас? Обично сите емисии на сите не ни се баш не ни се допаѓаат. Јутоа кој тип на емисии? Она што ме опушта и она што ми е предизвик да го гледам, тоа е Опра. Некогаш ја фаќам на Хрватската телевизија национална, некогаш ја гледам на интернет, кога имам да си дозволам таков луксус да најдам време и слободен компјутер само за мене. Тоа, верувајте, во нашата куќа, речи си да е невозможна мисија, да умееш да докачиш телевизор само за себе, во кој ти ке сакаш сега да се сконцентрираш на одредена минутажа или компјутер само за себе. Но еве полека како излегуваат овие малите помагала, почнуваме сите да имаме свое и себично да се дистанцираме од останатите за да може секој да си гледа тоа што си сака или да истражува она што си сака, бидејќи денеска интернетот итекако ти помага да истражуваш и да запознаеш ТВ шоуа и водители кои не ти паднало на памет дека ти ги запознаеш некогаш. Но Од нашиве телевизии немам некој голем предизвик да следам редовно во континуитет. Додуше и со мало дете, едното е мало, другото е големо. Јас и немам можност таква да знам што, каква е програмската шема на нашите телевизии, затоа што кај нас или се гледа цртани филмови, или се гледа спорт на еден телевизор, или на трет телевизор се гледа некакви трендовски Fashion TV-а и такви натаму емисии, какви што јас немам во моментот интерес да ги следам и гледам да украдам време, нешто да сработам корисно. Инаку Опра не ја пропуштам кога ќе ја начекам. Сметате ли дека кај нас може да се воведе и таков начин на водење на емисија, како што стилот на Опра, во однос на отвореноста и на гостите и на... Речи си да не може. Во една соседна Србија, да, проверено, Хрватска, значи тие имаат таков тип на емисии, каде што без задршки, без никакви комплекси, без никакви, да кажам, завеси, еден добар дел од нивната публика може пред камера да си го каже проблемот, па макар нека бил тој проблем и траутен, нека е нешто што го тангира и само него и неговото семејство, луѓето кажуваат. Но во нашата околина шанси нема луѓето да си ги кажат лошите работи или оние работи со кои ќе се почувствуваат разголени, разоткриени или посрамотени пред останатите, бидејќи многу обиди имаше на многу продукции, на многу други телевизии да направат нешто што ќе наликува на типот, од типот на Все за љубов или слични такви емисии, но тешко е. Верувајте ми, и ние во минатото, додека траеше Ајден, и ние се обидовме да направиме таква емисија која требаше да биде буквално ископирана. Од Се за љубов да се вика љубов пред се. И се обидовме да формираме тим кој што ќе истражи, барем ќе најде за почеток 20-30 стори на луѓе кои ќе се согласат. Не најдовме ни 5. И тие 2-3 што ги најдовме беа тешки на убедување. Условот беше исклучиво со пари да се надополни таа нивна сторија што ќе ја предадат на јавноста и сватихме дека на овие простори е невозможна мисија. Пречи ли тоа кај еден водител кога еве разговараме веќе за тоа, ако сватиме дека всушност и водењето на самата емисија и прашањата се ограничени. Пречи ли тоа во водењето? Затоа што секогаш пред емисија, во зависност од каков е стилот на водителот, има моменти, односно таква е работата која бара истражување. Сега во самото истражување доаѓаме до многу информации или признаем. Тешки ли се тие ограничувања за еден водител? И дали тогаш би се почувствувале вие како ТВ водител ограничена во однос на креативност, еве, создавањето на прашањата или... Секој водител и водителка предходно треба да направи добра проценка дали одредена личност треба да ја покани и по секоја цена, дали тоа треба да го направи. Бидејќи има луѓе кои што сами себе си знаат да се поканат, а и што сами себе си ќе се поканат како гости во твојата емисија, туку и ќе се обидат да ти наметнат што ти нив да ги прашаш. Да,
ми се случило тоа, неколку пати до сега ми се случило и се обидував да ставам до знаење дека ти си мојот гостин, не си ти домакин во емисијата, плюс ти се покани, ако ти се покани, тогаш ти ги почитуваш нашите правила и нашиот концепт. Во случај кога јас инсистирам некого да го поканам, тогаш во одредена мера сум на некаков начин ставена во позиција да се прилагодам кон неговите барања. Доколку тие барања не го загрозуваат премногу мојот концепт и мојата првична замисла, бидејќи околу секоја јавна личност која во даден момент е актуелна поради нешто, и тебе ти е предизвик да ја викнеш, така нели? И на крајот на криштата ништо не те кошта ако прифатиш 2-3 работи кои нему се во план да го прашаш. Мене не ми е проблем тоа да го испочитувам, напротив, ќе ми биде задоволство да биде и тој задоволен од нашиот разговор и јас. Но доколку преовладуваат работи кои јас не треба да го прашам, тогаш не гледам причина зошто. Зошто треба некого по секоја цена да го имам како гостин, а да ја извртам приказната од она што е во моментов тој актуелен, нели? Токму така. Сепак ви имате препознат. И нема љутиш, тука нема љутиш, ни одговара или не ни одговара, можеме или не можеме да зборуваме, значи не можеме сега да се правиме на луди, ние да ги заобиколуваме сите можни прашања, а и на крајот на криштата самиот тој лик треба да процени па дали со такви услови треба да се појави на телевизија или треба да почека време кога нему ќе му помине кон одредени работи, лутината, гневот, бесот и така натаму, и дали ќе сака или не сака да зборува пред камера за тоа. Токму така, токму така. Најдобро би било кога, значи, така би стоеле работите, кога сите би го сватиле тоа и кога има со што да се престават па да излезат, нели, пред публика. Не, како што кажувате вие, по секоја цена, затоа што секогаш и секој период, значи, не е поволен за работа, за резултати, за создавање, пак во секој време да може да се појави било кој како гостин. Своевремено се појавивте и со проект за најмладите, посветен, нели? Сега не знам дали во моментот... Во моментот паузира тој проект, но се снимаат еден дел од тие прилози, се снимаат за наредната сезона. Тоа беше еден многу симпатичен, едукативен, забавен ТВ магазин за деца и родители. И првичната намена на тој проект беше да седнат заедно родителите и децата да го гледаат тоа, бидејќи имаше 3-4 сегменти внатре посветени и за физичкото здравје, и за психичкото здравје, и за оние часови кога детето треба да се остави максимално да се излудува, да ослободи енергијата, да се истрча, да се изигра. И тука се обидовме, јас се обидов како автор на целиот проект, да ги вратам оние заборавени игри, играње ластик, играње джамли, играње многу нешта. И тоа беше голема радост за дечињата кои беа во целиот проект, меѓу нив беше и Матеја, заедно со уште неколку другарчиња. И тие едва и чекаа кога повторно ќе снимаме, а најголем акцент и првиот дел на емисијата секогаш беше посветен на здравите животни навики и на здравата исхрана на децата. Како Матеја се снајде во тие моменти пред камера? Матеја има огромен талент за телевизиски проекти. Многу добра меморија, таа комотно може сега да ви ги каже сите мои најави, како јас ги најавувам, секој нареден прилог како го најавувам. Нема срам, има убава дикција, многу убаво зборува и доста е трпелива, што дете не можеш да го седнеш 3-4 часа пред камера без пауза, за да може да ги издржи сите наредни процедури кои тука треба. Доста е трпелива, доста е соработлива, послушна, ги знае сите телевизиски термини и мислам дека е супер тимски играч. Oh,
Упатуваме голема благодарност и голем поздрав на нашите спонзори кои што од емисија во емисија се со нас и остануваат со нас, поддржувајќи не, а тоа се Агробата со нивниот препознатлив производ 100% природен сок од Black Pompir, Батат, и тоа е македонски производ, а можете да го најдете во сите поголеми маркети во републиката. Потоа M Design мебел кој што можете, чисто парчиња мебел кои што ги изработуваат, можете да ги видите во нивните салони, исто така учествуваат и на саемите, така што можете редовно да се уверите во квалитетот на нивните изработки, меѓутоа се достапни и за совет, нели, во однос на уредувањето на интериерот. Конфекција Матекс, чиј што продажни центри може да ги сретнете во Градски трговски центар и Трговски центар Скопјанка, Ирем салон за теписи, посетете ги, уверете се во убавината и квалитетот на производите кои што ги нудат. Потоа Атлантик група, кои што се сушност дистрибутери за Македонија на познатите производи Кокта, Цедевита, Гранд кафе, Аргета и останатите производи, нели? Благодарност до гостилница Носталгија, ресторан Дарија кој што ни овозможи претходните наши изданија да се снимаат во прекрасниот амбиент на ресторанот, и голем поздрав до Temple City Cafe каде што одат и овие изданија, нели? Овозможено ни е нашиот амбиент од секоја во секоја емисија да биде се поубав и попријатен. Благодарност за соработката до Стела Радио, можете да ги посетите на интернет на stela.com.mk и секако да не ги пропуштиме и ликовните автори кои што ги разобуваат нашите изданија со своите ликовни дела и соодвествуваат, нели, со стилот и мижот на лица и дела. Во вашиот сегашен ТВ проект, сега е втора смена, така? Мислам да и трета. Втора смена дојде како чедо на трета смена, детето на трета смена. Да. Се изроди бидејќи трета смена ни беше во голема минутажа, долга минутажа. И на мој предлог се договоривме да ја поделиме таа минутажа за да имаат и овие гледачи попладне кои се враќаат од работа да биде во живо, да имаат можност и тие да се вклучат, да им доделиме некои подароци кои ние обично доделуваме, книги или билети за во театар, и да ги поканиме од попладне, да ги поканиме што гледаат вечер во трета смена. Тоа ни дојде некако како супер врска со гледачите во живо и се испостави дека на вистина еден добар дел од публиката се јавува, предлага теми, предлага гости и се радувам. Јас многу ги сакам емисиите во живо, па макар нека се и во тој период кога е многу жешко попладне, речиси час време возам до телевизија, но секоја убавина се плаќа. Не секој водител ги сака емисиите во живо, тоа е навистина специфична работа и бара и искуство и трпеливост, нели? Во склоп на емисијата поминале многу лица кои што еве оние кои што ја следат емисијата, слушнале навистина добри одговори, луѓето навистина имале простор и време да искажат што направиле, што прават во моментот, што ќе прават понатаму. Меѓутоа, како би ја охарактеризирале вие вашата емисија, на што се става најголем акцент во текот на разговорот? Јас прво се обидувам во сите овие досега 125 сработени, досега се сработени 125 трети смени и 25 втори смени. Јас сум многу педантна во водење евиденција и на помог да ме прашаш колку имам сработено, јас ќе ви кажам, дури можам и во минутажа да ви прерачунам, и тоа ми е мана, некоја професионална мана. Сакам да знам што сум работела, кои ми биле погледани емисии, вршам анализа помеѓу моите пријатели кои знам дека ме гледаат. И се обидов тематски да ги допрам сите области. Социјалата, здравството, темите кои што се врзани за здравјето, за убавината, за спортот. Речи си и да не ја допревме политиката, бидејќи политиката ми е најнеомилена тема во животот, и ако нешто не сакам да трошам муабет, тоа е да трошам муабет за политика, бидејќи апсолутно знам дека
моето мислење никому ништо не му значи, а и дека нема да променам ако нешто гласно многу зборувам на таа тема. Но најмногу гледани ми биле емисиите во кои сме зборувале за социјалните проблеми. Тоа е веројатно нешто што луѓето премногу сакаат да го слушаат и да прашуваат, да се информираат, а и сватив дека тука најголемиот проблем е нашето непознавање на нашите права. Кога секој поединец, граѓанин, жител на оваа земја, би си ги знаел своите законски права, никогаш не би заглавил во лавиринтите на социјалните правила и прописи, каде што луѓето од незнаење многу губат. И токму поради тоа ги гледаат тие емисии и сакаат да бидат информирани. А кај нас последниве 10 години многу често се менуваат некои ставки во законите и луѓето толку многу лутаат, доцнат, и толку многу страдаат поради банални, за миг ти мислиш дека се банални проблеми, а на крај испаѓаат со големи последици. Да, навистина е така. И добро е што сте посветиле внимание малку на тоа, со оглед на тоа што еве постојат емисии по нашите телевизии тука, со се разработила таа проблематика, меѓутоа еве очигледно е дека резултатот покажува дека луѓето се недоволно информирани, дека многу брзо се случуваат некои работи кои што не треба. Така што навистина е добро малку да подлабоко да се истражи тој терен, нели, да се помогне на оние кои што се во неволја. Да, луѓето кои што се во неволја, верувајте ми дека се толку апатични, толку депресивни што немаат желба ниту да кренат телефон да прашаат. На нив им е толку станат рамнодушен животот, да тие само така стихино, како фикуси живеат и си го чекаат следниот проблем кога ќе им се накалеми. А кога еден проблем станува толку голем, станува веќе ланец од проблеми кои се накалемуваат еден на друг. И навистина на тие луѓе им е очајно потребна стручна помош, поддршка и постепено разрешување на проблемите. А исто така и најгледани пак емисии ми биле оние во кои сме ги допирале темите за парите. Како ги имаш, како ги немаш парите. Затоа што денеска се се врти околу парите, не денеска, од секогаш се во светот се вртело околу парите. Имавме тема во која што зборувавме за банкрот во семејството и за тоа каде најчесто грешиме кога ги губиме парите, а ги имаме фактички, фиктивно ги имаме, фактички ги немаме. Е, тоа биле теми кои навистина привлекле огромен интерес кај гледачите, затоа што многу пати не обрнуваме внимание на начинот на кој управуваме со парите, мислејќи дека успеваме нешто да тргнеме на страна, но испаѓа дека ние тројно повеќе трошиме од она што можеме да си дозволиме. Да. Кога сме кај истражувачката работа, јас сум стекнала впечаток, меѓутоа сметам и сигурна сум дека и останатите кои што ве следат стекнале впечаток дека вие навистина истражувате. Како, колко е важен истражувачкиот дух и како вие доаѓате до информации, например, некогаш за гости кои што идат, доаѓаат во емисија, а за нив не може ништо да се најде, например, на интернет. Како дојдете да имате? Значи, јас многу истражувам, буквално за секоја тема се подготвувам како да одам на испит. Тоа ми е предизвик и сакам да се изненадувам себе си кога ги поместувам границите на моите можности. Многу сум пријатно изненадена, дали, не ми е гајле дали ме гледаат 5, 50 или 5000 луѓе. Сакам да си ги поставувам предизвиците, ги поставувам успешно. Имам луѓе кои ми помагаат нередовно, но од време на време ми помагаат 7-8 луѓе кои што се распрчкани по светот. Тоа се македонци кои живеат надвор од Македонија, ми кажуваат за луѓе кои или ќе патуваат тука, или ќе дојдат, или се интересни личности вредни за внимание. Доаѓам до контакти, социјалната мрежа Facebook многу ми помага за размена на информации и контакти. Многу пати со оние што треба да дојдат за 2 месеци, веќе однапред јас истражувам за нив, ми ги праќаат сите непотребни податоци на Facebook или на имејл и така натаму.
И се она што не знам, прашувам. Од мала сум научена кога нешто не знам да прашам, а не да се правам дека знам се. Бидејќи никој не се родил научен, никој не се родил да знае се. И греота е да го поминеш животот мислејќи дека знаеш буквално многу и дека таков печаток оставаш, а всушност ти немаш ни основни познавања за одредена област. Истражувам, учам, прашувам и барам помош од оној кој го планирам да го поканам, па макар и да не знам појма, еве пример, ако не знам ништо за квантна медицина, ја земам, читам, барам студија и тури потоа го контактирам гостинот кој сакам да го представам. Вашата емисија Трета смена, еве да потенцирам, стана препознатлива и по тоа што имавте прилози, кратки прилози со мудри мисли, ако можам така да ги наречам, или мисли кои што се навистина имаат големо значење и го опишуваат животот според оној впечаток кој што јас сум го стекнала. Значи, чија беше идејата преце за тоа и од каде ги истрпувате тие мудри мисли? Дали нели преку истражувачката работа, тоа се ваши размислувања, се поклопуваат со нечии ставови? Так. Да, штета што јас денеска ја заборавив, а ми беше во план да ја земам една од збирките, бидејќи вториот дел веќе е распродаден одамна, но првиот нешто имаше и останато, третиот е во фаза на печатење. Тие мудри мисли, може би за многумина делуваат, како да кажам, да не се изразам лошо, да не видам сватено. За многумина сигурно делуваат, може би и налудничаво, може би само бендисано, може би делуваат и излишно, но дошле во мојата глава сосема непоканети, непланирани, ненајавени. Колку и да сум се обидувала да ги игнорирам, сватив дека тие колку повеќе ги игнорирам, тие толку повеќе ме напаѓаат одредени мисли и така земав да ги документирам минатата година, некаде мај месец минатата година. И во меѓувреме ги пронашла мојата кирка и таа веќе почнала да ги обликува со слика и со текст и така натаму и да ги споделува. А подоцна кога седнав да ги пребројам тие мисли, сватив дека ги има повеќе од 200. Беше една голема замашна бројка што мене ми даде мотив дека од ова нешто може би да испадне, ако не за некого, за нас дома, за моите деца, бидејќи јас сакам моите деца главата што ја носат на раменици не да ја користат само за предогледало, туку и да ја користат за нешто паметно во животот, да размислуваат пред да кажат, да им биде секогаш во синхронизација мислата со умот, никогаш да не кинат зелени, да не им се смеат. Да. Бидејќи жената е секогаш мета на озборување и мажот, но жената многу, значи за жената толку многу се чека некаков кикс да ја излета, па макар и бил во шега, тоа сите многумина ќе го сватат поинаку. И јас сакам моите деца да бидат паметни, не само моите, сите деца сакам да бидат паметни. И одлучив од тие 200 мисли да дојдам кога ќе застанам на бројката 365 да ги спакувам во една збирка. Многу брзо се случи тоа. Дури видов дека и од ден во ден, од недела во недела, мене тие мисли ми стануваат се посилни. Не можам да ги игнорирам. Тие доаѓаат, се будам во сон и морам да запишам. Телефонот е до мене некаде во близина, јас морам да запишам. Се фаќав себе си ненаспана, преморена. Се фаќа себе си како возам на кај маджари на кај телевизија наша ТВ и како трипати застанувам да запишам нешто, бидејќи ако оставам, кога ќе стигнам, ќе га заборавам мислата. И најубавите мисли ми се случиле токму во моментите, или додека возам, или додека чистам. Чудна работа. Аз земам да чистам, мене ми доаѓа некоја гениална мисла и морам да престанам со чистење, да ја запишам, иначе така ми излуптираа десетина супер мисли кои во моментот многу ми беа силни, но сигурна сум дека некогаш ќе дојдат, ќе се вратат некогаш некаде и токму така почнав да ги пакувам во оние слайд шоуа кои што од време на време ги пуштам за да ги видам себе си како публиката ќе ги доживе и сватив дека не знам дали ги има многу, но ги има доволно кои што ме застануваат на улица, кои што ме честитаат за тие мисли, кои сакаат да си ја купат книгата, кои ме прашуваат каде се продава.
ги нарача во неколку земји европски, во Австралија и во Америка, веќе ги нарача уште за нова година, им имав испратено по 30-50 примероци, зависи кои какви беа имаше нарачки нашите македонци. И се додека ми доаѓаат, јас реков дека нема да ги игнорирам. Па кој како сака тоа нека го толкува, дали како само бендисано, дали како нарцисоидно, дали како поинаку, не знам. Но се што е од мене, јас решив да го запишувам. Како резултат на што според вас еве ви доаѓаат такви мисли, кои навистина оне што имал прилика да ги види, да ги прочита, навистина се со длабоко значење, има значи суштинска важност, навистина го претставува животот таков како што е, нели? Тоа е веројатно резултат на некоја моја достигната ментална зрелост во овие години. Бидејќи јас кај себе забележав дека после 40-тата се почнаа да се случуваат некои големи промени во контекст на она како јас го доживувам светот и како јас ги гледам нештата. Ние сите од година во година зрееме, се менуваме, се надградуваме, но не секој има можност и не секој работи на она момент, на оној момент да порасне одвнатре. Ние однадвор сите сме пораснале, физички, нели? Нормално. 1,72 м сум цел живот, мислам од твоето 6-то одделение, јас ја имам истава височина, истава тежина, косата ја малку претрпе трансформации, инаку јас сум целосно иста. Но мислам дека јас најмногу одвнатре пораснав после мојата 40-та година. Значи, уште малку. Значи, ако во моментов јас имам 46 години, никогаш не се срамев да ги кажам моите години, јас мислам дека најмногу пораснав последниве неколку години, затоа што животот веројатно ме сака и секогаш на мојот пат ми навраќа луѓе од кои навистина и јас можам многу да научам, многу да се ставам на размислување. Луѓе кои ми препорачуваат книги какви токму мене, да речеме, во одреден животен стадиум ми се потребни. И енергетски така некако сме се поврзале за да ја споделуваме таа наша енергија во корист на сите нас. Во корист на сите нас. И може би тоа го направиле камионите книги кои јас ги имам прочитано, не знам. Навистина, од дете сум со книгата, може би во мојата ташна никогаш нема да најдеш кармин, ама секогаш ќе најдеш книга. Таква имам и една од мислите од во втората збирка, мислам дека беше, дека кармин тешко, но книга секогаш ќе се најде во мојата ташна. Според мене тоа е подобро. Секој си има своји љубови, да, своји зависности. Јас никогаш никого не осудувам, но го правам она што јас сакам да го правам. И јас мојот избор го живеам јас. Не можеш ти да го живееш мојот избор, нели, на крајот на криштата. Животот е препон со можности и има за сите се, за секого по нешто. Да, меѓутоа подобро е кога може од нешто да се научи, нели? Секогаш книгата е тука на дофат. Да, но има жени кои не одат ни по леб без кармин, да се разбереме. Не е лоша идејата, да се изгледа убаво, нели? Па добро, убаво не мора да се изгледа само со кармин. Ако ти е душата убава, ако ти е насмевката прекрасна, ако ти е мислата кристално чиста, ако денеска си успеал да расположиш и да им го разубавиш денот, макар на двајца луѓе, па ти си најубав човек на светот. Поубав од тебе нема, ма нека имаш најскап кармин на свет, нели? Токму така е. Кога ги извојувате мислите во книги, дали тоа го правите темански? Да. Еве, кажете ни првата книга. Сега кажете дека веќе третата треба да се... Да. Тематски, значи и првата, и втората, а и третата имаат по 8 до 10 поглавја. Во првата и втората беа 8, а во третата ќе бидат по 10 поглавја. Значи има тема за мисли за животот, мисли за љубовта и омразата, мисли да, за среќата, судбината и за успехот, неуспехот, мисли за мажот и жената, мисли за парите и пријателите и мисли за... Зашто беа, не можам сега да се сетам, но тематски се поделени, за да можам јас да ги распределам така добро, за да имаат и самите гледачи прегледност кога нешто ги интересира, бидејќи
самото книжуле може би ја нема некоја не знам колкава вредност, но секој би сакало од време на време нешто убаво да прочита и ако не да го примени некаде, да го стави на размислување. Колку има во сето ова логика, вистина, колку можат да се променат некои нешта во нашиот живот? Еве, за крај, кажете ни кога да ја очекуваме новата збирка и може би некои други идејни проекти кои што еве, не успеав да ја прашам, а имате да ни кажете. Значи, на 23 јуни во кафе книжарницата Децата од нашата улица нема да биде промовирана третата збирка, бидејќи третата збирка малку ќе ја задоцнам, сакам да ја направам поинаква од првите две, да издвојува, бидејќи првите две се слични многу една на друга, но на 23 јуни ќе го промовирам новиот роман, кој што се вика «Животот не е бајка», и ќе биде едно големо изненадување за една личност која мене многу ми значи во мојот живот. Нека биде тоа една мала тајна, но една голема најава за нешто за што нема секој храброст во животот да се осмели да го стави на хартија и да го сподели тоа со сите останати. Значи, 23-ти во 20 часот во Децата од нашата улица, позадина Ленинова, ве поканувам и верувам дека тогаш на сите ќе им станат појасни многу работи, како што и на сите ќе им станат појасни многу нешта зошто, која била причината и кој бил најголемиот виновник зошто Сузана во некој животен стадиум почнала ете така непланирано да мудрува толку многу. Навистина ми е мило што еве станува збор веќе и за поголемо литературно дело. Може би без разлика кој е литературно дело, мене ми се допаѓа, меѓутоа кога е роман, тоа ми е слабост. Навистина ми е драго. Секако дека ќе присуствуваме на промоцијата и се надевам дека и на публиката ќе се допадне тоа што вие сте го пре. Верувам дека ќе биде така, воедно и ги поканувам сите ваши гледачи, сите кои што се љубители на книгата и на пишаниот збор, да дојдат во Децата од нашата улица 20 часот, 23 јуни. Сузана, ви благодарам уште еднаш за прифатената покана и стои на малата Матеја што издржа со нас, додека разговаравме и беше мирна. Ви посакувам се најдобро во иднина, да си остварите се што сакате, значи до крај да ги завршите работите и се надевам дека повторно во една прилика кога ќе имате или нешто да споделите со нас, повторно ќе ни гостувате. Со задоволство, со огромно задоволство. На есен кога ќе има и нешто ново на музички план сигурно ќе се видиме. Така. Благодарам што. Благодарам и вам. Сакрај.
А исто така и вам ви благодарам за довербата и за тоа што секоја сабота од издание во издание продолжувате да не следите понатаму. Продолжите да го правите тоа во секоја сабота во 21:15 часот само на ТВ Сонце, а до тогаш се најдобро и довидувај.